Пред да започне видео, сакам да предупредам дека во видео има пцовки. Доколку сте родител, а вашето дете има под 18 или 16 години, не сум баш сигурен, ве молам, гледајте го со него. Фала на разбирање, уживајте во видеото. Кај сте, перчиња? Добре дојдовте у ново видео. Денеска, во ова феноменално ново видео, ќе збориме за три начини на како можеш да опцуеш некој, а да не ти се наљути. Ја. Ајде, почнај. Првиот збор е да му ебам матер. Значи, да му ебам матер е општо најкористен збор што може да ти текне уопшто. Ти се расипало нешто. И викаш: "Бе, да му ебам матер, ми се расипа." Значи, најкористен, уште примери се. Те заебал другар. Пу, да му ебам матер, ме заеба. Е, а јака комбинација беше. Имаш друго. Ливче на спортска те заебал. Пу, да му ебам матер, бе, една утакмица ми требаше. Една утакмица ми требаше. Треба уште. Мислам дека се доволно, значи, за све, ти се скинала панталона, пу, да му ебам матер, ми се скина, и сега ваков ќе шетам со дупка. Значи, општо, значи, или си се испрљал или нешто, значи го користи, пу, да му ебам матер. Значи, врв. Врв за пцовка, а да не се наљути некој. Нешто. Чекај ланецот да го приберам, изгледам како motherfucker Chuck Norris. Security, motherfucker Chuck Norris. Значи, второ нешто што го користиме за општи пцовки, мислам, општо ја користиш секој ден, и е пцовка, и пцуеш, и си кочијаш. Си пцуеш као кочијаш на дневна база. Пичка му матер. Да речеме си го заборел новчаникот, но. И сега ќе влезеш. Фала ти. Шо е ова, сладолед? Пичка му матер, си го заборев новчаникот. Второ. Пичка му матер, убав е сладоледов. Значи, општо може за све. Пичка му матер, лаптопот ми е позади камера и читам што се дешава. Значи, пичка му матер. Биднала, се десило. Значи, пичка му матер се користи за секојдневие. Пичка му матер и видеово бидна. Значи, и за олеснување можеш да го користиш, као ти се расипала кола. И сега сакаш да ја подобриш ситуацијата, за да нема тажни луѓе. Пичка му матер, се десила, се расипала, ќе се направи. Ми се расипа колата, дадов многу пари. Пичка му матер, се дешава. Обично со другари, ова, машки, бе. Кај си бе, педер, ти ебам матер? Ем му посакуваш да е педер, ем да му ебеш мајката. Значи, да му ебам матер, да му јако. И што е најтрагично, па не се љути. И ти вика као: „Е, педер, ти кај си?“ И ќе му речеш сега: „Кај си е, педер, да ти ебам мајката, да ти ебам?“ Па се губиш, бе. Е, бе, педер, еве сум. Еве натака навака служи. Значи, ме сваќа, значи, не се љути. Најнавредливиот збор од сите овие што можеш да го искористиш е „на мајка ти у пичка“. Значи, за тој сите се љутиме. Значи, а ово претходниот, да ти ебам мајката, па нема везе, шо да ти, не е пцовката толку јака, колку што е „на мајка ти у пичката“. Значи, да бидеме јасни. Мај, ја ебавме работава со видео, тури му кур ова лајкот на видео, субскрајбнете се у пичку матер и фала на Ф Дамчевска на Инстаграме, тука негде ќе стои. Ф Дамчевска е на Инстаграм, фала ти за видео и се гледаме у следно да ти ибам. Не знаев дека ќе ме замараш. Нема да се облечам, ќе. Па, знаем дека ќе ме замараш. Два пати. Два пати. Ќе ме мрши.